sigurno će korime kon NATO. Koliko ste sigurni do toga? Ja знаете колку сум предпазлива во ветувањата. И бев предпазлива и на почетокот на мојот мандат. Кажав дека е ова цел на која се работело 30 години, ама сега редно време е да ја завршиме. И тоа што го најавивме, и тоа што го најавив, еве го гледаме пред нас. Очекувам дека е прашање на неколку недели или месеци да ја завршиме постапката и веќе на почетокот на следната година нашето знаме гордо да се вее покрај знамињата на најмоќните држави како дел од најмоќниот воено-политички сојуз. Некои пак велат ако тоа се случи со Европската унија и Франција, сега Франција треба да го ратификува, имаш шанса за некакво изненадување или? Знаете како велат, никогаш не вели никогаш, но овдека апсолутно со голема доза и на одговорност и на искуство го кажувам тоа што и го слушам и во Франција и кај нас. Апсолутно не очекувам никакви проблеми со ратификацијата во Франција, бидејќи пораката политичка, консензусот политички беше многу силен во двата дома. И во Сенатот, а сега веќе и во Националниот парламент. Малку Џафери ви изнервира кога рече средниот парламент нека го ратификува договорот, па премиерот вели сите ги ратификува, топ ние немаме парламент. Чудни работи не ни се случуваат понекогаш? Демократијата е понекогаш менаджирање на различни мислења па и проценки. Ја знам само едно нешто, дека оваа година разговарав со веќе не знам колку министри, пратеници, председатели на комитети во парламенти и на сите им порачував дека немаме време за губење и немаме време за чекање. И дека секој ден за државата ни е важен. Ако тоа го баравме од парламентите на Франција, на Холандија, на Велика Британија, на Америка, ако очекувавме Сенатот, на пример американски, да ја заврши процедурата на многу, во многу побрз ритам од другите, мислам дека е неодговорно и несериозно. Ние да не си ја завршиме нашата работа. Немам дилеми дека она што го работевме две години, ќе успееме да го финишираме, дека тоа ќе го направи и владата, ама дека тоа ќе го направи и парламентот. Ова собрание носеше тешки одлуки. Ама да не беа тие одлуки, храброст и одговорноста на тие пратеници, сега немаше да можеме да зборуваме за членство во НАТО. И затоа мислам дека е фер и дека е чесно кон пратениците кои што ги носеа историските одлуки, да им го дадеме чувството дека учествуваат во големата историска победа. Ако не вие, тоа може би некој друг ќе пишува мемуари и ќе рече жена ја внесе Македонија во НАТО. Па тоа не е мала работа. Ја имам чест што сум првата жена министер за одбрана, министерка за одбрана на нашата држава и покажав дека жените се добри кога ќе им дадете одговорност за важни задачи. Политиката понекогаш е неблагодарна работа, ќе почнете нешто, некогаш не можете да го завршите. Најголемата сатисфакција во сиве овие години ми се токму двата проекти кои што успешно ги завршивме. Едното тогаш беше кандидатскиот статус за Европска Унија, а сега и членството во НАТО. И мислам дека како жена, чувството за сатисфакција е и дупло поголемо. Да ја успееме таму каде што пред нас не успеале повеќе мажи. Благодарам.